Една недела по новогодишните празнувања, угостителите се уште три атракции го бројат прометот. Уште од сега се пресметува кој колку спечали и уште колку планира да го наполни кесето до крајот на празниците во туристичкиот центар Охрид. Најмногу промет до сега направиле хотелите, но добро котираат и рестораните. Најмногу кеш во Охрид оставиле странските туристи вечерта на прославата на Нова година. Меѓу нив најдарежливи биле србите, бугарите, албанците, кои изминатиот период најмногу го резервирале Охрид. Хотелиерите се презадоволни од досега сработеното, информираат дека дури 90% од капацитетите се резервирани до крајот на јануари. Поголем наплив на гости после 31 декември се очекува за Водици, кога по традиција градот се полни до последно место. Хотелот е распроден веќе пред 2 месеци, така за жал немаме повеќе место, иако има уште барање за аранжмани. Што се однесува до приватниот смештај, не знам како стои точно работите, но отприлика за хотелите, конкретно за хотел исполнете пред 2 месеци уште, а верувам дека и колегите исто тоа растојат со околу исполнетоста на капацитет. Традиционално гостите се од нашето окружување, претежно од Бугарија, тука конкретно кај хотел Граните имаме гости од Италија, исто по традиција веќе четврта година доаѓа, Србија, Црна Гора и од Македонија. Веќе од следниот месец очекуван е пад во бројот на странски гости, но затоа надежни се домашните кои во февруари на Охридската ривиера ќе можат да ноќеваат по симболична цена од 990 денари под услов да доаѓаат од град со загаден воздух. Значи јануари и февруари дел од хотелите ја потпишавме таа иницијатива и влегувавме во тој проект, значи за гостите од Скопје, Тетово, Гостивар, кои носат живеат таму. Имаат лични карти од тие градови, можат да престојуваат во текот на јануари и февруари во хотелите за цена од 990 денари. Голем број на хотели се приклучија кон оваа иницијатива, така имаат избор да бираат. Проценките на угостителите се дека овогодишната празнична сезона во Охрид е една од најдобрите досега, а во сето тоа подпомогнала и богатата програма на градот преку манифестацијата 20 до 20, која ќе кулминира денеска во чест на Божик. Имаме една голема балканска звезда, тоа е Сергеј Четковиќ. Ги поканувам сите граѓани да дојдат, да уживаат, да се забавуваат и на таков начин да се створа, да се создава една позитивна енергија во градот. И овој продолжен празничен викенд на Охридската ривиера, најбројни се гостите од Србија, Грција, Бугарија и Албанија.